предметите се во предистражна постапка од страна на надлежните јавни обвинители кои што постапуваат по пријавите, се во фаза на прибирање на материјални и вербални докази за се со цел утврдување на фактичка состојба и доколку се утврди дека има елементи на кривични дела, секако дека ќе постапуваме, односно ќе покренуваме соодветни обвиненија.